Во студиото по 9 часот се дружиме со инфектолог доктор Милина Стевановиќ, професор доктор Наташа Мишковска и актерот Александар Михајловски. Останете со нас до 11 часот. Како што слушате во најавата, нашите гостини се веќе во студиото. Ова утро со нас се од мојата десна страна професор доктор Наташа Мишковска, Александар Михајловски и доктор Милена Стевановиќ. Добро дојдовте, поздрав Македонија, добро утро. Добро утро на вас, на гледачите. Прекрасно студио имате ново, убав амбиент за работа. Така, благодарам. Не сме се виделе одамна. Така е, да. Да, не сме се виделе одамна. Дали ви беше тешко да станете ова утро? За тебе, Наташа, верувам дека си спортист. Па не, јас сум ранобудец, да. Јас 6-7 веќе сум на нозе. Шетам куче у мало. Добре, може не у 6, ама веќе 7 и пол сум на нозе, така да не ми е тешко. Иако за актерите велат дека не стануваат многу рано, уметниците, но обрските друго. Успевам некако тоа да го сменам. И за себе преценели, а и понатаму и за воиднина, и за сите останати млади глумци. Да не не бие таков глас. Ајде, глумци се успиваат. Да. Добро, Александр, имаш трчање од самоле, зато им... Да, ја станувам, трчам, имам некој работи и да. Доктор Кевије, вашата професија секако аналога. Мојата е секојаш од утро до утро, така да... Так. Динамиката утринска секојаш најголема. Така, ние како добри домакини во овој дел заедно со колегата Роберт да ве почистиме те кафенце пиеме нашите пријатели естокома, ако верувам дека ќе уживате, ете заеднички да го испиеме утринскиот напиток заедно и да позборуваме на различни теми поврзани со вашата професија, секако и со секојдневието кое што сите го делиме. Тука не си нашите пријатели Олимпус, имаат одличен освежителен чај, а секако и сукче, може слободно да се одберете нешто да се освежиме заеднички ова утро. Да, драго ми е што ете уште еднаш сте тука заедно со нас. Спомена врече околу ти утрински навик, има ли што посебно што ви е ритуалот од сабајле кој што го правите, дали без разлика дали се работи за работен или не работен ден? Па не, јас почнувам обично рано и утрински, и тоа најчесто со утрински состанок, пошто ние рано почнуваме со работа, а после тоа е задоволството со колегите да се испие кафето во едно 15 на минути. Тоа е во работниот ден. Може би е најубаво кафето после дежурството кој ќе заврши. Адреналинот уште е тука и вие сте срекни, пошто ќе си одите, нели имате слободен ден и ги гледате колегите, сега вие. Е, сега вие работите. Да. Така да, без некоја посебна рутина, ама задоволство. Човек треба да види задоволство во секој еден миг, па тама ни е убаво кафе. Так. Александр? Мојата рутина е... Па, откако го имаме Памук, тоа е нашето куче, рутината ми е да станам од соба или да морам така, да... Така сега Памук? Да, Памук се вика, пошто е како Памуче целиот. Тоа ми е рутината. Од соба или станувам, порано имав, без кафе не можев да излезам од дома. Така? Сега сум окей со тоа, можам да издржам и 2-3 сати без кафе, така да веќе таа рутина ја тргнав. Али оваа мислам дека ќе остане додека е Памук жив, така да нема бегање. Со тоа сум се помирил. Добро врска е тоа, да. Да, супер, одлично. Добро врска. Ке се служи и Наташа, предпоставам? Па јас првиот час наутро го проаѓам дома. Првите две работи кога станувам од кревет што ги правам, се пуштам музика и ставам таблета за кафе. Значи тоа ми е како по автоматизам. Да, без размислување, тоа ми се две навики. Ја пуштам музиката и го ставам кафето. Средувам малце по дома и, како што рече Александр, јас имам кученца, Бишон, правото име е Шарлота, ама малски ја викаме Чарли. Значи, пошто Шарлота, нешто премногу долго не изгледа и премногу сериозно, па сите у мало ја викаме Чарли. Сега некој се буна дали е машко, дали е женско, ама она е женка, така да тоа е мојата рутина и после одам на базен, наутро имам клиенти, после имам студенти, денот почнува. Второто кафе го пијам со колегите на базен или на факултетот, така да нашите обврски се од наутро рано до навечер, доке 6-7. Јас сум цел ден актив. Е, одамо не слушате некој наутро вместо телевизија денес да пушти музика како порано, например, или радио, или музика по свој избор. Да, како не да знам, мене тоа, повек... тоа ми е од секогаш навика ми било и телевизорот го клучувам навечер. Кога доаѓам дома, тогаш да се информирам, да видам вести што има ново. Инаку музиката ми го почнува денот. За и така сакам да го почнам денот, да.
Баш пред некој ден имаше концерт Джасмин Левај, не знам дали знаете. Точно, да. А јас не за секое утро се ја пуштам веќе години наназад. И лани бев на концерт незин во Сараево, не знајќи дека ќе дојде во Скопје. Па се помакнав, возев до Сараево со една пријателка да ја отидеме на концерт, ама тоа е. Што не е малку до Сараево? Да, со да, ама многу да. Во си поминав. Има наши луѓе што живеат таму, македонци, па направивме една убава македонска дружба и го споивме тоа со концертот, така да. Так. Не жалим. Како е професијата ти допренесува за сите овие познанства кои што велиш? Спортот сепак бара многу одрекувања во животот. Ти имаш наистина големи достигнувања, си една наша и представничка на Олимпијада и сето она кое што го имаш постигнато во текот на младоста, кога сите може би надвор играле, ти си одела на тренинг и си имала одреден режим. Да, навистина е така. Врвниот спорт, ако сакате да постигнете светски резултат во спортот, е, и докторката знае, се бавела со пливање, бара големи одрекувања, не само од вас, туку целиот тим кој што работи со вас. Тоа се тренери, доктори, психолог сме имале и особено семејството. Значи, семејството мора да биде прилагодено за да ви ја даде таа подршка, постојана и морална подршка, и финансиска подршка. Да не биле моите родители така посветени, на особено мајка ми со готвењето, со секогаш да биде дома спремно се. Така. Па и со финанси, татко ми помагал во финансиите, морало да биде така, да бидат поделени обврските. Буквално секој треба да има удел во кариерата на спортистот, затоа што вие го гледате само спортистот и неговиот резултат. Меѓутоа позади тој спортист стои еден тим на стручњаци кои што го прават резултатот на спортистот да биде успешен или не. Никој во животот не е успеал сам. Јас сум многу благодарна што сум имала среќа да имам добар тим. Да имаме добар председател на Пливачка федерација кој што многу ни помагал во тоа време господинот Черепналковски. Тој бил еден од директорите на електростопанство, имал таква можност да им помага на спортистите. Значи некако сите коцки беа вклопени и при тоа да не заборавам да напоменам дека во 90-тите кога се направи Македонија, 91-ва после самостојањето, нашата генерација на спортисти имаше толку голема желба да се докаже на светот. Затоа што ние имавме пред себе знаме, химна и за прв пат во историјата имавме можноста да ја представуваме Македонија. Зборуваме како македонци? Да. И бевме многу мотивирани. Јас сум од првата генерација на нашите македонски спортисти кои што прв пат настапија со македонско знаме на Олимпијада, кои што прв пат настапија на светско првенство, кои што прв пат настапуваа на меѓународна сцена. Ние се буревме две години да не признаат меѓународните спортски федерации, да влеземе во сите институции како Македонија, со знаме, со химна, со се. И тоа беше од една страна многу тежок процес, од друга страна бевме толку многу мотивирани, ракометарките на Комедал. Значи тоа се успеси во тоа време, ја и маленко бевме у првите 10 во свет. Да. Значи, буквално бевме пливачи кои што беа топ 10 in the world. Мислам, стварно бевме со сериозни резултати. И ние одевме на Олимпијада секоја што со норма. Денешните деца одат со wild карта. Тоа е можност само да се учествува, не мора да имате норма. Сакам да кажам, имаше сериозна стратегија на оваа држава како спортистите да успеат. И се даваа сериозни финансиски средства. И се вложуваше многу и некако сите заеднички ја чувствувавме таа енергија да се направи од Македонија јака спортска сила како што беше Југославија. За жал не успеавме во тоа. Да, како еве денеска, неудобно имавте искуство, бевте во Европската куќа. Како е состојбата денеска во спорта, што е тоа кое што како искуство вие го споделивте таму, вие тие го споделија со вас за да го имплементирате тука, за да одиме нели сега како напред? Па јас работувам во Македонија со нашите странски амбасади и тие имаат висока свест за спортот. Во периодов одработуваме неколку проекти кои што се викаат лидерство во женскиот спорт. Што значи тоа? Преку Сдруженијето Sport Social Solution стимулираме низ Македонија девојки кои што би се бавеле со спорт и би останале во спорт. Затоа што во денешно време многу е тешко да ги мотивирате, особено девојките, да се бават со спорт. Тие се бават со спорт според некоја статистика што ја направивме со UN до некоја 16 годишна возраст. После тоа, девојките во Македонија сите се откажуваат од спорт. Не можеме да најдеме начин да ги мотивираме. Е, сега има програма која спроведуваме преку разни работилници кои што ги водам јас и уште неколку спортистки со мене патуваме низ Македонија и ја споделуваме таа програма
Како да ги мотивираме девојките да останат во спортот, после спортската кариера да бидат од другата страна на медаљата, да учествуваат во креирање на стратегиите на сите клубови, да бидат дел од управните одбори во федерациите и малце повеќе да се вмрежуваат меѓу себе и да се борат за за нивните права. Так. Докторке, вие исто имавте можност и се занимававте со спортот пливање, но сепак се одлучивте за медицината. Јас се слушам, Наташа, и вака ми го враќа филмот, иако не бев спортиста, ние далеко близко до рангот на Наташа или на нашите први најдобри. Јас со други причини тренирав. За мене беше пливањето, рехабилитација пред се. Меѓутоа тренирав и се сетив и на Сирман, и на Зуф, да. Излета сите тренери во глава. Да. И другари и другарки на крајот на кревета. И навистина, покрај еден спортист, независно од успехот, посебно тие кои ги бодриме секојаш најуспешните, стварно прво стои семејство. И ако не бев таков спортист, режимот спортски беше број еден кај нас дома. Се знае точно кога се оди на тренинг, кога се враќа. Се сетив, знаеш, Наташа, што се сетив во една циг зима, некоја минусна температура во Скопје, снег до колена, и може стигнеш до базена. До базена, да. И не имавме москвич. Во тоа време еден жут москвич и то не пали, знаете. Ти искочеше татко ми со курбла, ќе го запали москвичот, ама на тренинг рачу. Мора да се стигне. Нема шанси да не се стигне на тренинг. И спортот е нешто што барем кога ние трениравме, беше развој на духот, на критериумите како треба да се учи, како треба се издржи. Так. Една психолошка сила. Гради личност. Гради личност, навистина. Сериозна личност. Да. Во нашето семејство. Дисциплина, истрајност, посветеност. Јас, да речам, како пример на развивање на спортскиот дух и спортот, кај нас, јас, беше ми драго што е Наташа тука, јас, ака со чест да кажам и гордост, јас сум прва братучетка на Миријана Бушевска, кај нас тоа се пливачица која беше во тој ранг и по... Да. Олимпијадите во светските базени која пливаше. Спортот е нешто што е субстрат, спортистот има субстрат за успех. Mm. Без разлика каде. Без разлика во кое пое понатака. Јас покрај спортот се бавев и со фотографија и така бев од оние. Да. Јас за малце не можам да студирам медицина. Јас не знам да кажам дека сум погрешка доктор станата. Навистина. Среќа што се сгрешил. Благодарение на другарите мои кои се денеска ми се колеги, навистина интереси многу, ама тренингот, издржливоста, дисциплината ви прави карактер кој ќе издржи се. Така. Се. Еве последното мое издржување го знаете сите, ама по патот беше тоа и студирањето и постигнување на низа други сите предизвици. Цели предизвици, да. Така да спортот е нешто што ние мораме да го негуваме, да. И не толку родителите внатре во базенот, тие надвор. Се знае, кој готви, кој носи, кој бере, кој брка спозори, ама внатре тренерите. За мене биле закон, за Наташа Вилно. Авторитет. Јас, да. Се на случај, на еден од моите тренери го среќавам на клиника, подамна. Знаеш, вака со ова делче од окото, гласот му го слушне. И го преболзавте. Само се исправив. Кам не можна. Се вртам. Значи, знаете колку години поминали, па јас не пливам, не тренирам 30 години и јаче. Мора какви 30, мало више. Познат глас. Јас, тоа па автоматизам, зак само се исправив. Еве го здув, викам. И се свртав по него, да. Дали така колко ја слушнеш, ете, Толи, например, татко, да ти се обрке. Застанаш миро, знајќи кој шо е. Тоа кај нас, не, кај нас тоа се случува обично со некој режисер, што ти е драк, што сте имале добар процес, па ќе може да се случи така, нели, да се навратиш, или кога ќе го слушнеш неговиот глас, да се подсетиш на тоа, или од чисто почита да, што имаш према него и неговата работа, што е оставил позади со годините, нели, тоа ти значи како млад актер, така нешто. Сам
Од татко ми никад не сум имал таков некој момент. Секогаш кога ќе го чувам неговиот глас ми е многу пријатно на душа. Браво, дишно. Вие сте, од 20-то денешни гости имаме, чии родители се со огромен, да кажам, и голем актерски багаж. Ти се одлучи да продолжиш по тие стапки. Да. Дали беше многу јасно што од почетокот со што ќе се занимаваш или имаше тука некако влијание тони? Не, мислам дека беше од секогаш ми беше многу јасно што ќе правам. Уште од Граденка и мојата прва представа. Може би повеќе, ако некогаш некој, да речеме, ме подбутнаше повеќе за некој работа или го слушав дедо ми, например, повеќе. Да речеме, ќе бев спортиста. Дедо ми многу сакаше футбол да тренира. Ти реков футбол да тренира. Сега Александр ќе го крадеме од глума и ќе го земеме во триатлонци. Па така е некако е... Тоа е спремен? Да. Да, јас сега последно бев сега на водној матка, трчав на трејл ранот 32 км прв пат. Браво. И сега се навраќам на сето тоа што порано не сум... Пошто ова се што го кажавте се сложува многу за спортот. Може би порано тоа, знаеш, машко дете таа, се нели викате женеве како не останувале до 18-16 години. И сега мислам дека го имате истиот проблем како општо како генерација не мора да си машко женско. Не знаеме на што да се фатиме, од се се заситуваме. Јас на пример премногу се заситував, тренирав кошарка, карате, ватерполо, кикбокс, фудбал. Последно тренирав капуера, тоа е бразилска буречка вештина. Стигнав до бел појас, прекрасни луѓе таму запознав. И некако го батали спортот и бев као, ај, глума во оно и сето тие некои безвезни скачање и заглавување. И после бев као, чекам оца, всушност ништо од ова не ми се допаѓа, всушност таа дисциплина ми фали. Да. Бидејќи да не ме примеа на академија на ФДО, ке бев или спортиста или војник, најверојатно, ке отидав да се пријавам во војска. Нешто што е многу опазит од сето тоа глума и такви работи. Пред се заради таа дисциплина. И после сфатив дека ако сакам да напредувам и во кариерата моја како актер, сепак треба да вратам дисциплината назад како човек. Така. Тоа све што сум го нормално пуштил во минатото како дете, како тинејџер, сега вака како повозрасен дечко, го враќам назад и работам на мојата дисциплина затоа што дисциплината е ултимативната слобода. И како човек може само тогаш да биде слободен, так. Ако не си дисциплиниран, нема никаква слобода да имаш. Нема да имаш време да го прошеташ кучето, да дојдеш на емисија, да се организираш. Нема да бидеш слободен. Ќе бидеш напет. Каснам сегде, кога каснам, кога доцнам ми е многу нервозно, немам слобода тогаш. Тогаш сум целиот под грч, телото не ми е слободно, јас сум мозокот не ми размислува, се караш на улица. Во првата гужва си као... Така, да. Ами ја тебе, не ти мене. Оригинал. Сеја си као... Релакс. Ете стоја таму, кето ме, уби ме. А на вистина е така. Секоја физичка активност троши одредено количество на нашата енергија. Еве, ја кога ќе се испливам, после сум смирена како бебе. И да сакаш да си нервозен... Нема шанси. Не си релаксиран, не си нервозен. Немаш енергија, си нервозен. А и не ти е докарање. Така. Не ти е апропо што го зборува Александар, е многу интересно и многу е важно за нашите гледачи да потенцираме. Значи имаме докторка, имаме актер, имаме професорка по спорт. Да потенцираме зошто е битна физичката активност и спортот пред се. Ради здравјето наше. Така е. Значи превентива, тоа го сватиле понапредните земји, јас тоа секаде во свет каде што патувам го гледам. Превентива, зошто е битно да се стави спортот во образовниот систем кај децата? Јас се обидувам на секој министр за образование, му одам со едни ливчиња и му викам да го ставиме пливањето во од прво до пето одделение, како задолжителен предмет. Превентива за здравјето. Ама тоа здравјето треба да се фати од мали нозе. Затоа што ние кај децата имаме, еве знае докторката, два услова кои што често се јавуваат: гојазност, преголема килажа и искривување деформитети на кичмениот столб. И тие два толку пливањето ги превенира. Значи, ако го пуштите детето на пливање од рана возраст, 5, 6, 7, 8 години, ниту ќе има искривување на рбетниот столб, ниту ќе биде дебелко и гојазно детето. Кој се одговорите кога ќе дојде со таков предлог? Многу се едноставни. Немаме доволно базени и точно е тоа.
Ние, ако го ставиме законски во системот на образование, ние ќе треба на сите деца да го овозможиме тоа. Не на децата од Општина Карпуш или Аеродром, кај што имаме, или центар. Значи, ако го ставиме во системот на образование, ќе мора во секое село да направиме базен. Е па време е да направиме, така? Да. Затоа што, сака ли Македонија да има здрави граѓани? Сака. Сака ли, здрава, да има, сака ли да има работно способни граѓани? Сака. Па шо е побитно од здравјето на нашите луѓе и на нашите граѓани? Ништо во живото не е побитно. Значи, дајте превентива, ајде да направиме стратегија. Однапред да ги чекорите да ги реализираме. Почнете да градите базени, доста глупости градите низ Македонија, у бетон не закопа. Така? Немаме воздух, немаме сонце. Значи, од ова мафија мора да се олабавиме, да се справиме со неизе и да размислуваме за вистинските вредности. Здравјето на децата и граѓаните пред се. Точка. Да, треба да се има дефиндиво таков план, кога сме кај здравството и здравјето на граѓаните. Сега актуелен тој протест или на здравствените работници. Немаше денес некој кој што не се јави да не ги подржи здравствените работници, дека заслужуваат многу повеќе. Мислам дека цела нација ве гледаше како спасител година-две, како доктор Ставановиќ од инфективната клиника, за да пред некој време го не така прими тоа како како информација, како вест дека сте сменети од таа позиција на инфективна клиника и ги знаете и самите реакциите. Знаете, што се случи? Зошто тоа се случи? Значи, видете, јас најискрено ви кажам, позиција директор е минлива позиција. Да. До животно се венчаваш. Може бидете професор до животно. И тоа е професор, пензија, не, тоа е нешто што е крај. А директор, не. И тоа е нешто протест кој движи. Да. Како да ви објаснам? Немав појма, а не сум јас присутна на тие социјалните мрежи многу, никако не ми интересот, не ми го вниманието не ми го привлекуваат. Немав појма дека навистина толку голема реакција имало во меѓу луѓето, така? Тоа што мене ме сменила. Тоа беше една прљава, непринципилна политичка игра. Ме сум доктор. Да. Трнато од мене. Моите политички ангажмани се на друго место, по други стандарди, принципи. Е, му се можело, го направил. Тоа и го направил. Инфективна клиника работи ли? Работи. Работи. Ја работам ли? Да. Работам. Видете да ви кажам. Тоа е најмалната работа за која нашето општество, во склоп на нашето здравство, треба да се грижи. Он ме сменил мене непринципилно, него го сменили за 3 дена, него па уште е него, и така натаму. Ние мораме да размислуваме за ништо друго. Суштински, во здравството. Се разбира, многу е значено кој ќе го прави тоа. Треба да се знае, треба да се умее како, треба да се биде и самокритичен, треба да се побари помош, не само од нас. Не сме ни во здравството, сега Наташа неколку пати рече, знаем докторката. Па и не знам толку колку што може би требало да знам. Брем не од таа област. Ама има доктори кои знаат од таа област. Ја има Наташа која знае од својата област. Има некои други што знаат од својата, ни требаат за да го реализираме ова. Малце систематизирање на структурите професионални и користење на целото наше знаење. На човечките ресурси. А сигурно, а молим лепо, светот дава искуства поголеми, поголеми капацитети се, поголеми држави се, поголеми можности имале, поголеми искуства имале, се црпио тама. Ние сме луѓе, јас сум во аспект на медицина, сум човек кој го познава светот, живел, работел, учел во светот, има кого да побара за помош, за Наташа да не зборувам во својата, во својата фела. Па на крајот на кливите, иако навидум абсолютно несродни, нас уметниците ни се од голема фајде во нашата работа. И во превенцијата, да не зборам од аспект на промоцијата на нашата работа, и ние во оно што јас сум промовирала како превенција, многу често сме ги користеле глумците како сапорт во нашата приказна. Да. Меѓутоа, пошто ги фативме децата, знаете колку пати глумци, уметници различни работат на психолошко опуштање на децата, на нивно напредување, на справување со тешки болести, да го прекрцаат периодот во кој тежок се наоѓаат. И тоа се суштините кои ние треба сериозно да го гледаме. Секогаш ќе се борам за нешто, иако досега не сум успеала,
но секако треба и услови да се создадат, тоа е и корак по корак да се одвива работата, деполитизирањето на здравството. Да. Секој ден и здравствен работник, мене ќе ме видите на листа утре. Ме разбирате? Не значи дека не треба да, да размислуваме за политика или да земаме, ама пазете, тамо каде што знаете. Тоа што го знаете најдобро. Треба да сте професионални. Треба да сте професионални. И здравствените политики. Ова е политика што го кажува Наташа сега за планирање на, на образованието и физичкото Државна образование. Државна стратегија. Тоа се политики, стратегии кои да. така се развиваат. И јас мислам дека ние не смееме да тргнеме и да се злоупотребуваме меѓу себе во други, сем да се употребуваме секоја клетка од нашето знање во она што најдобро го знаеме и го работиме. До тамо. А од ту, пардон, а од тука, колега, кажи ти. Така е? Да. До тука? Да. Кажи ти. Да. И тоа е нешто што малце тешко, кај нас ние сме малце специфична суе сорта лекарите. Да. Специфична сорта сме. Не само лекарите сите. Па, па да. Не, лекарите сме специфична сорта. Посебно. Та мораме да кажеме, не дека ми е многу драго да признам, ама, ама факт е. Факт е, да. Да. Мислам дека секоја професија си има своја специфика, специфичности кои што со теретот и со она кое што се соочува дека што, што си го носи. На Александр, како актер и со што е како најголеми предизвици се соочувате сепак. Тесна врска на науката и поврзано со најразлични други професиите. Докторката кажа што таму помагате таму, па помагате во спорт, во однос на промоција и одредени проекти. Добре, за разлика од докторката, се... тоа е активен на социјалните мрежи и знае да ме насмее на пример. Да. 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 Тоа е здравје. Здравје. Се насмеа за докторката, која рече дека помагаме, помагаат у психијатрија, сигурно за нас. И мисле така. За да за експерименти, онака како. За ведрина. Глумце, за ведрина. Ведрина. За еден поведар, еден потажен. За ведрина. Тоа ме насмеа, онака ми дојде. Та чудна е мислата, не ли вака, кога слушате некојаш некој изгледа. И тоа лаутро вака. Да. Да. Да, знам тројца психијатрија што беа добар пример. Им помогнаа многу. Види, со што се соочуваме. Па колку е тешко нели да влезеш во чевлите на некој друг и повторно да се вратиш во своите чевли? Кај нас тешко е, знаете како јас за мене можам да зборувам. Мислам и за некои други луѓе, меѓутоа тоа не би го правил, пошто тоа се нивни, нели? Не, зборуваме за тебе. Тука кај нас е тешко дека луѓето не можат да се отргнат од твоето, например, твоето наследство, тоа што си, кој си. Тоа највише ги мачи нив. Тоа мислам дека поише ги боли нив, него ли тебе. Мислам, нема зашто. Многу пати, да, сум рекол дека тоа што сум син на Тони Михайловски во, во професијата е нож со две острици. Да. Едни го сакаат, едни го мразат. Порано не зборував за овие работи, бев као, не, добро, окей, немаме. После сватив големината на, на мојот родител. Ми си реков, по-добро за старија да ме прашуваат, не ли за било шо друго. Замисли некој друг да ти беше родител. Еднаш кај кажав, нема понатаму више да кажам по емисии. Се соочуваме и ние како глумци се соочуваме со тоа дека политиката е секдека умешана во нашето општество. Те гледаат како веќе или од оваа страна, или од онаа страна, без разлика дали имаш став. Слушам коментари од типот на абе, овој сега напри клипче за него, што не ги закачаш овие. Просто не ми улетало. Да. Да. Просто не сум го нашел така, тоа момента, клипче. Да. Да, ако погледнеш доволно низ мојот профил, ќе видиш дека сите сум ги прочешла. Да. Не прошол никој као без зајабанција. Нели? Меѓутоа луѓето сакаат да се обседнат со, нели? Так. Тоа највише дури и ми смета што луѓето се обседнуваат непотребно со нашите приватни животи. И никој да. Не те гледа како професионалец. Никој не ја гледа. Да, професионалност е миша со она кое што. Да, никој не гледа колку можеш ти да постигнеш, так. Што можеш да како направиш. Како си одиграл улога, да, ете, сметам, како си сработил некој проект. Така, сметам дека во овие години искрено и не се потрудија нешто околу мене. Нели, како што ги имаат спортистите, тренерите, ние немаме менеджери, меѓутоа ги имаме директори на театри, такви работи, луѓе кои што буквално со нашите кариери им се во рацата во еден момент. Тоа може да звучи смешно, меѓутоа многу директори одлучиле
кој ќе игра, кој нема да игра. Така. А ти сега сметаш дека, например, како млад човек, не да треба имаш да играш него. Имаш потенцијал и можеш да дадеш. Кога, ако не сега? Кога? Да, на 45 години, да сигурно принцот нема да го игра. Сам, може да звучи глупо. Бројки, бе? Без бројки. Без бројки. Сега имам 33 години и као старам су... Моја во 45 години. Да, ја пукнав може, ама знаеш како порано на 19 години, да речеме, 33 години луѓето ми изгледа стари. Сега имам 33 години, нека седам у колес и имам, шо не идеш у пензија? Ај, шо не идеш у пензија? Ај, не ли беа стари луѓето? Доста не ме да збориш. Тоа е нормално. На 45 сигурно ќе биде тоа, на 50, на 60, нели на... Сега 65 ми е млад мене? Млад човек. Не, не, тоа... Просто нели... Ова, апропо години, ве, кратко само една. Одам во Калифорнија кога на гости и во Лос-Анджелес има еден базен кај што пливам. И првиот ден кога дојдов на патеките, на секоја патека има бројки. И сега на таа последната патека има бројка 100. На другата 90-80 го прашувам спасителот, викам се извинам господине, што значат бројките, и он вика години, во таа патека пливаат 100 годишни, во другата 9, а полни се патеки на солуге. И ја прво мислав дека човекот се, вака го гледа, и он ми вика, вие вака како што ме изгледате, полево, вика, треба пливате во вас средната патека. Кај што пишува 50. Викам, не ми се верува, значи во таа 100, кај што има и 90, полно е солуге што пливаат. Гужба. Може ти е 100 години плива. Да стави така бројки полубазен празен ке биде. Пошто нема живи луѓе на стој на деве. Нема, нема. Значи, има ретко се решава да се занимава. Знаете што има на другачија си стоја? Колку луѓето таму си внимаваат на здравјето, они си си уживаат. Пливање е еден од најбезбедните спортови. Од кога тишнеш во пензија, не им заврсил живот. Така е. Како се сваѓа кај? Напротив, системот им е така направен до никој ќе отидат во пензија, почнуваат да шетаат, да го шетаат светот, да се да, да се рекреираат. Да рекреираат. И што е најважно? Не е најважно да си мускулен, да си набилден. Најважно е да си витален, да си здрав, така. Да не си во количка. Ме разбирате? Функционален. Да, да функционален, да си ти возрастен човек со сериозна бројка на години, а да се чувствуваш добро. Тоа е поентата на живот. Знамо, и кај нас, например, некако, нели тоа со годините, во обштеството е ставено. Да. Слушай, ке напреш 30 години, значи 30 години да се жениш, да се ова, и се... Што чекаш? Редот. И сега кај нас е некако као, чека, аха, до 30, жена, 40 деца. Таму да нешто, деца да имаме, две одморшиња у Грчка. Едно друго, до 50 Банско. Години пензија, Банско едношка, бевме Банско, Грчка, Хрватска, значи Балканот, толку нема идење на страна друго, Барселона, Барселона, така е, Европа, ти шо збориш Америка, глупости. Каква Америка далеко. Каква Америка тоа. Значи тоа е тука кај нас да си проживееш добре од 50 натаму, да си тераш 60 пензијичката. Има, мислам, тоа е, нема никој кај нас да рече, еј, да бе, човече, на 40 години од почеток се препородив, почнав да живеам повторно. Не, како, па тоа ти сега, готов. Како ти на тие години... Наши, веќе нашите, вака, са страна. Веќе нашите, вие млади, вие млади. Треба да се јам да уме. Веќе нашите генерации. Не, вака баланс им праеше средина. Веќе нашите генерации почнуваат тоа да го менуваат. Нашиот, јас, барам, еве, гледам моите родители. Ние сме скромни луѓе во основа. Да. И знаеш како, докаде што ни е чергата? Нема задолжување, ето, се знае за што се задолжува. Докаде што ни е, тоа се барем моите родители да. Или тие генерации. Докаде што е чергата? И гледате максимумот да го направите, од тој максимум врп на децата најголем дел, нели? Да. А ти во една подредена позиција Точно. Дека децата да бидат, а знаеш што ќе остане? Па мислам, како да не сме битни повеќе? Од она типче, малце буревец, малце грчка, една грчка толку грчка. Една грчка до нели? Е. Е, од тука, од тука трга. Пошто јас и Наташа живеевме во едно време кај што беше фрп малце грчка, па малце јадрен, па малце па така. Па друг стандард беше, друга да. Шема. Јас сум така израсната. На припреми, одеш во Сплит. Идеш две недели во на Јадран. Да, се вратиш едно преперање на дома море, да, на наше море, да. Од тука фрп Грчка. Да. Бар 2-3 недели моите родители имаат долги
Не е битно. Море, ај се иду од права алтера да те видам. Дали е права алтера, дали е ставки на Јадран? Ај оди на Јадран. Да. Знаете, тоа баш и не е така. Па се сменија работите, па идевме со деца на едно место, па со родителите на друго. Па се сменија работите, идевме на едно, идевме ние со деца, моите во Охрид. Затоа сега направи истражија Македонија. Деве да патуваме по Македонија, пошто не можеме на страна. Не дека не можеме, веќе го менјаме системот на функционирање. Така да, децата се за деца, а ми ние сме тука. Или? И затоа, ова што го кажува Наташа, ова што го кажува Наташа, дека пензионерите си ја бркаат работата и по пливање, или по патување, и по исполнување на собствениот живот. Ама ние ден денеска пензионерите ни помагаат, да не се пензионерите врвка ќе биде на многу работата. Па така е, нели е така? Се смеам со жалот така. Разбирате, од тука треба. Од мака се смеам. Ама лека полека, кажи, 5 годишњаци ве лека полека ве што нашите пензионери во споредба со другите пензионери во Европа и во светот имаат толку ниски пензии да тоа е страшно. Јас да сум политичар, прво ќе ги дигнам пензиите на старите луѓе, бе, јадно е, ги гледаш по улица, немаат пари лепче да се купат. Море, Наташа, за до пензиите платите стварно треба. Ама така е, платите треба да се, да некој го сработи и изработи за да се одвои за пензиите. Се подразбира, знаеш, не, за платите се подразбира. Пензиите тука тргаат. Ама тој пензионерот цел живот пензионерот работел, плакел здравствено, плакел, како се вика ова, пензиско. Зашо? За да има 20.000 динари пензија, па срамота. Па срамо, ги зашто политичарите ви се предизбори најмногу тоа ветува? Сеќи ми покачаме 500 динари, сеќи ми покачаме 600 динари. Па тој со 20.000 динари само авионска карта може да купи за да тргне негде, така? Знае зашто така им прави? Срамот. Знае дека не може да отида да работат у странство, па за тоа така се понаша. Ги држат тука да гласат. Ги држат тука да гласат. Ке гласате ли, ке излегувате ли на гласање? Чето сте пензионери, ти сте у Германија, у Мекдонос да работат. А сите истото не чека, сите еден ден ке бидеме пензионери. Еве сега имам избори, ке излегувате ли на гласање? Треба да излеземе сите. Да, треба сите да излеземе. Александр, ке излегуваме? Да ти кажам право. Аха, овој победи, оној победи, па сами сме си криви. Искрено, само заради тоа, да, дури да, не знам, дури да го поништиш, Ливчето, шо и да е твојот вакво, излезе. И гласе. Излезе, гласе, дури што и да е твојот став. Така, да. Точно, се разбира. Што и да е твојот став, тоа ти е граѓанска должност. Не дозволува, пошто нели се, ај, да. Нема агитирање, нема пропаганда. Твој став, личен став. Така е, ништо ти не треба да правиш посебно на крајот од денот, нели сега гледај. Тоа многу е лицемерно нашето општество. Сите ние зборуваме за некои промени, сите ние сакаме да биде подобро, сите сакаме, еј, овој лаже, да, ама сите се исти. Чек. Овој го изгласавме една година. Така. Дај се оваа година друг да изгласаме да видиме кој. Па потоа пошо овој не знаеме што ќе направи. Да. Ама и он ќе излаже. Добро е да видиме, нели? Тоа е може стварно некој ќе се најде што викаат старите од мајка роден. Дај шанс. И ќе рече: "Дечки, добро до тука е." Мораме со реклама. Нема. Па се враќаме повторно за тебе. Хајде.